Добро вечер, могила! Чувствувам дека вашите срца се отворени за живот во могила! Живот за сите! За нив ќе споменам само две работи. Има доволно време да покажат дали умеат. Нивната ера заврши. Втората работа што сакам да ја споменам е дека до вчера плукаа по човекот кој што денес сакаат да го поддржат. Кога беа лицемерни? Тогаш или сега? Повеќе не сакам ништо за нив да зборувам. Но вечерва сум овде за да покажам дека целото мора да се затвори. Дека Пелагонија и Пелагонискиот регион со сите општини кои што ги опфаќа мора да го доживеат новиот живот, живото што го заслужуваме сите. Во цел период од оваа наша кампања, заедно со мојот тим ги прошетавме сите 22 населени места. Се видовме со сите граѓани и забележавме дека општина Могила не е она каква што сакаме да биде. Општина Могила треба и мора да е општина со која сите ќе се гордееме, и ние и нашите поколенија. Јас верувам во вас и знам дека сите заедно ќе бидеме добар тим и дека ќе бидеме една од најдобрите рурални општини во Република Македонија. На ова општина и треба градоначалник која има поддршката од владата на Република Македонија. Не можеме и не смееме оваа општина да ја оставиме да пропаѓа. Јас како нејзин иден градоначалник ќе ја имам поддршката од владата на Република Македонија. А доказ за тоа е присуството на премиерот на Република Македонија Зоран Заев. Мислам од оваа бројка вечерва се знаеш се. Што ќе биде резултатот и конечно победа и промени во општина Могила, заради тоа што го заслужуваат овие вредни луѓе овде во срцето на земјоделието на Македонија. Благодарам и на поддршката на луѓето што се дојдени, Наташа, градоначалничката на Битола, живе овде градоначалникот на Ресен, Рубине, градоначалникот на Кривогаштани, така не личи. Заедно, сдружени, сплотени, мора и може и Новаци, и Могила, и целиот Пелагониски регион да оди напред, затоа што само така ќе не биде. Сметајте на поддршката за сите важни проекти кои што ги има Јасмина во нејзината изборна програма. Јас, како премиер на оваа Македонија, стојам заедно зад проектите кои што значат нова клучка која што ќе ја поврзи општина Могила со општина Прилеп преку Добрушево со поврзувањето со Канатларци. Стојам заедно за реконструкција на објектите и домови на култура кои што ќе ги ставиме во функција на складишни простори за земјоделските производи.